Андреј Чоловиќ од Скопје, младо момче кое заедно со неговата мајка изработуваат најразлични видови на путар колачиња. И тоа наменети за овој предпразничен период. Можете да ги најдете во најразлични видови, форми, но и најразлично украсени. Ова утро нивната приказна Хола чола, слатките задоволства ги пренесуваме заедно со Андреј. Ќе ти посакам, Андреј, добро и убаво утро. Навистина, мора да споменеме дека имате богат асортиман за овој предпразничен период. Што се сочинуваат, еве, овие колачиња? Така, Ивана, добро утро и ти благодарам на поканата. Добро утро на сите гледачи. Можам слободно да се пофалам дека навистина за оваа нова година подготвивме богат асортиман на домашни колачиња. Станува збор за рачно изработени колачиња. Пред се нашите чоколадни колачиња кои што ги нудиме во текот на целата година, овој пат достапни во новогодишни пакувања за да се збогати празничната магија. Потоа најразлични видови на путар колачиња и ирваси и снегулки, дедо мразовци, навистина се она кое што ја прави топлината на еден семеен дом. Да, што сочинуваат, што е содржината на овие сладки задоволства? Па покрај оние стандардни состојки, да кажам, кои што навистина се трудиме да бидат квалитетни, секогаш да бидат тазе, затоа што вкусот е најважен кога станува збор за храната. Овој пат додадовме еден специјален таен зачин, тоа е љубовта, кој што и инаку практикуваме да го додаваме, што ги прави навистина нашите колачи посебни и се надевам дека ги издвојува од масата. Да, имате многу нови работи, многу нови сладки задоволства. Оваа година новитет ви е, нели, и лампионот со внатре колаче. Чија беше идејата? Па морам да признам дека идејата беше моја. Уште од минатата година го пуштивме во продажба за прв пат во Македонија лампион со путар колаче. Беше една уникатна изработка, бидејќи се потрудивме да може колачето да се извади, а лампионот да остане како украс на самата елка и подоцна, а некои клиенти, нели, сакаат да го задржат и постојано, ова колаче не се распаѓа, така да ја задржува својата форма постојано. Навистина, минатата година одзивот беше одличен и оваа година се потрудивме да го понудиме истото во подобро издание, за да ги задржиме истиот квалитет, но и старата цена, и мислам дека навистина ова е одличен подарок за сите. Да, зборуваме за путар колачињата, но имате и постна едиција, нели, за сите оние кои што постат во овој период? Така е, да, од нашите стандардни чоколадни колачиња нудиме и постни колачиња согласно празниците и верата која што наложува во овој период од годината да се пости. Навистина се трудевме да ги испочитуваме сите клиенти и она што се трудевме е да задржиме постната и непостната варијанта да имаат идентичен вкус, меѓутоа сепак, нели, да понудиме различен избор за секого според своите преференции. Да, Андреј, ти заедно со твојата мајка сте од почеток до крај, нели, во целиов процес, заеднички ги изработувате колачињата, но што е најкомплицираното според тебе? Кој момент тебе ти е најкомплицираниот кога доаѓа, нели, збор за украсувањето на колачињата? Морам да признам дека кога нешто го работите со срце, навистина не постои комплициран момент. Ние навистина се трудиме сите клиенти да бидат задоволни, да ги услужиме, да понудиме нешто ново, да задржиме некој квалитетен вкус, нов вкус, меѓутоа се трудиме околу пакувањето, се трудиме околу раководството на социјалните мрежи, околу самата комуникација со клиентите. Оваа година нешто различно што подготвивме и на што сме навистина горди и среќни поради тоа е новогодишната елка, која што е навистина достапна во едно гламурозно и грандиозно издание. Станува збор за уникатен проект, едно вистинско ремек дело, според нас, можам нескромно да кажам, на кое што имаме 60 путар колачиња, кои што се рачна изработка, секој е посебно декорирано, секој е посебно спакувано, навистина на секој му се обрнува посебно внимание за целокупно да изгледа и да предизвика еден воодушевувачки ефект кај секој кој што ќе ја види и ќе ја добие за новогодишните празници. Да, навистина изгледа ептен магично и за крај би ве прашала каде и како може да ве контактираат и да ве побараат луѓето кои што сакаат да ги имаат овие путар новогодишни колачиња. Така, во овој момент сме достапни на социјалните мрежи Facebook и Instagram. како Hola Chola Sweets, и може таму да не контактираат и да ја направат својата нарачка, како и на нашата веб страна www.holacholasweets.com. Работиме со превземање и со достава и навистина секогаш се трудиме сите да бидат среќни и задоволни и да се чувствуваат како да купуваат од една слаткарница која што е на светско ниво. Јас ви посакувам да имате убава празнична магија и уште многу долго да си постоите и да ги задоволувате луѓето со нивните потреби на тој начин што ќе ги изработувате и понатаму овие рачно изработени колачиња. Јас ти благодарам, како што кажав во една мината прилика во која што се видовме, ние навистина сонуваме големи соништа и сигурни сме дека светла иднина е пред нас, така да ти благодарам и се надевам дека ќе имаме и друг пат убави поводи да се видиме повторно.